И покрај сите напори, податоците на Европската Унија покажуваат дека просечната емисија на јаглерод диоксид на новите автомобили се зголеми и сега изнесува 120,8 грама на километар. Заради тоа Европската агенција за заштита на околината ги предупредува производителите на возила дека ќе се соочат со високи парични казни ако не ги исполнат поставените цели. А тие се навистина строги и за годинава изнесуваат 95 грама на километар. Индустријата сепак е резервирана, бидејќи иако најнови, заради комплицираниот процес на нивно собирање и обработка, овие податоци се однесуваат за 2018 година. Како причина за порастот на штетните емисии се наведува дека тогаш дојде до опаѓање на учеството на дизел автомобилите, кои во поглед на јаглерод диоксидот се почисти од бензинците. Истовремено, подемот на електричните возила не беше започнат, а токму од нив се очекува сериозно да влијаат на статистиката.